Спортски денови. Вака е насловен проектот на учениците од Средното општинско училиште Методе Митевски Брицо во склоп на наставата проектни часови по физичко и здравствено образование, кој на 4 јануари предвидува одигрување на фудбалски надпревари во сала фудсал турнир, кој ќе има за задача да предизвика интерес кај поголем број екипи, а кој ќе биде во женска, машка и мешана конкуренција. На турнирот ќе може да се пријавуваат и да учествуваат и оние од повозрастната категорија. Главната цел според менторите на учениците е настанот да прерасне во традиционален новогодишен турнир во фудсал. Во склопот на реализацијата на проектните активности на учениците, имено тие сами се организатори, кај нив се пријавуваат екипите, значи се со цел да се спортот промовира како позитивна страна на учениците каде што може да го користат слободното време, да ги оттргнеме од улицата. Значи тие ќе бидат и новинари, тие ќе бидат и овој обезбедување организатори, судии, записничари, значи пак ќе видиме како ќе успеат да го организираат тоа со наша поддршка на професорите као ментори и на возрастните кои што исто така ќе земат своја учество. Што ќе предвидува овој турнир, до кога значи може да се пријават учесниците? Значи ние замисливме со учениците, реков тие кај нив се пријават екипите. Замисливме да почне од 4 јануари, значи тоа ќе биде еден новогодишен турнир и би требало да трае неколку дена. Сега ќе видиме во зависност од тоа колку екипи и како ќе се пријават, така ќе се движи организацијата. Дали можете останатите граѓани да се вклучат во на некој начин преку поддршка, спонзорство? Има поддршка, веќе се најавија некои спонзори, поединци, фирми кои што ќе подржат организацијата на овој турнир и се надеваме дека ќе биде масовно успешно и да видиме како ќе се одвиват. Јас посакувам многу успех, па да прерасне по традиција. Благодарам. Повеќе информации сите оние кои планираат да се пријават може да обезбедат во самото училиште каде преку плакати детално се објаснети условите за учество, додека исто така пријавувањето може да биде и лично кај учениците Данче Маѓовска и Кири Ивановски најдоцна до 3 евентуално 4 јануари. Своето учество екипите може да го пријават и преку социјалната мрежа Facebook.